А може ли да ни кажете каква е техничката подготвеност на Поплашак? Па како секоја година, така и ова, Елем Турс ДО Скопје, како компанија која што стопанисува со скијачкиот центар, ги врши оние редовни технички подготовки за припремање на престојната скијачка сезона. Исто така вршиме и редовна проверка на сите жичари и ски лифтови кои што ни е задолжителна пред почетокот на секоја скијачка сезона. Каква ви е понудата на угостителски објекти? Елем Турс као компанија која што стопанисува со скијачкиот центар, значи на Попова Шапка, располагаме со два објекта, хотелот Славија и хотелот Попова Шапка, за сместување на гостите во двокреветни, трокреветни, четворокреветни соби, на база на полупансион и полнпансион. До кога трае сезоната? Па ако според некои поранешни показатели, скијачката сезона трае во просек негде околу 120 дена, али сепак тоа е релативна работа во поглед на, нели, оние најновите појави на глобално затоплување, односно и реалното календарско померување на скијачката сезона, нели, во просек во последниве години започнува негде после 10 јануари, па така во оптег ни се околу 50 до 60 дена да трае на скијачката сезона, во зависност, нели, од количеството на врнежи на снег и од температурите. Сезоната е веќе почната, има туристи доаѓаат, каква е посетеноста, какви ви се вас прогнозите, дали годинава ќе има повеќе гости во однос на минатата и од каде најчесто доаѓаат? Па да, сезоната е почната, веќе секако очекуваме оваа година, во зависност од тоа колку ќе трае скијачката сезона, поголем број на посетители за разлика од минатата сезона. Обично не посетуваат гости од цела Македонија, од локалното население, гости од соседството, од Косово, Албанија, Бугарија некогаш и така натаму.